ова се настаните на денот. Не сечите ги дрвата на македонски просветители, му порачаа на Пецаков и коактивисти пред општинската зграда. Струга го решава деценискиот проблем со водоснабдувањето. Акин Сезер од Кушадаси одгледува органски зеленчук во Охрид. Најверојатна причина за трагедијата на автопатот Струма е човечка грешка, брифираа денеска бугарските обвинители. Дневникот започнува по временската прогноза. Гледајте ле. Денес во Охрид времето претежно облачно, ветровито и свежо. Попладне намалување на облачноста, а максималната дневна температура ќе достигне само 10 степени целзиусови. Во текот на ноќта кон петок ќе биде облачно и свежо. Во петок над најголем дел од Европа дестабилизација на времето. Нестабилно со врнежи од дожд, ветровито и свежо време со пат на температурите. На повисоките места врнежи од снег. Во областа на Алпите и во централна Европа врнежи од снег и на пониските предели. Утре на Балканскиот полуостров времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд проследени со ветер и пат на температурите максималните дневни во интервал од 5 до 14 степени целзиусови на Балканот. Во Македонија во петок времето облачно со врнежи од дожд проследени со ветер и пат на температурите. Пообилни врнежи од дожд на во западните и јужните делови и до 15 литри, над 1200 метри врнежи од снег. Минималните температури од 0 до 8, максималните дневни од 5 до 11 степени. Во Охрид во петок времето претежно облачно со врнежи од дожд кои ќе бидат поинтензивни локално и до 15 литри, проследени со ветер. Минималната температура 6, дневната 8. Во сабота и недела времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд со слаб интензитет ќе биде потопло со температура до 11 односно 13 степени. Во понеделник не очекува облачно време, ќе има врнежи од дожд, ќе биде свежо со температура до 10 степени целзиусови. Најубавиот дел од Струшкото крајбрежје, на познатата женска плажа. Уживајте во прекрасна гледка на езерото, во топла атмосфера, услужени од љубезен персонал. Дозволете ни да ве шармираме со најдоброто кафе и врвни сладки деликатеси. Нашиот богат асортиман на торти и колачи со врвен квалитет ќе ја направат посебна секоја ваша свеченост и семејна веселба. Шарм, Барен Свиц. Шармантно и сладко на женска плажа Струга. Art Wall ви ги представува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Sun Deco. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни. И светскиот тренд 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расведа и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете не во Струга, веднаш до салонот за мебел Љачка. Art Wall. Нова енергија во просторот. Кам. Постојан квалитет, постојано ниски цени. Чистени школки. 440 грама 155 денари. Производ на база на кокосови масти. 400 грама 79 денари. Пица вегетаријанска. 440 грама 109 денари. Пелени Лалин, број 4 или 5, 305 денари. К.
Skam. Купувај мудро. Време е вашето слободно време да го поминете во вашата градина. Направете го вашето ново омилено капче како од соништата. Со Garden програмата на Carmen Bau Центар. Внимание заслужува и големиот избор на светлички уреди, како за внатрешна, така и за надворешна употреба. Во Carmen, како и секогаш, најквалитетниот ламинат по најповолни цени. Carmen Bau Центар. Добар ден, прво издание на дневникот на ТВМ Телевизија. Не се чети ги дрвата, порачаа екоактивисти кои денеска пред Општина Охрид го изразија својот револт поради сечењето на дрворедот на македонски просветители. Побараа да се зачуваат липите и костените и да се најде друго решение за реконструкција на булеварот. Екологистите бараат средба со охридскиот градоначалник Кирил Пецаков, за да се сопре сечата на дрворедот засаден во 50-тите години од минатиот век. Екоактивисти упатија порака, не сечете ги дрвјата за сечата на дрворедот на улицата Македонски просветители. Се собраа пред Обштинската зграда за да го искажат незадоволството со мирен протест и со транспаренти за сечата на липите и костените поради реконструкција на улицата. Избран е погрешен начин за модернизација на собраќајницата со кој проект треба да се исечат 60 дрвја стари по неколку децении од двете страни на собраќајницата, кажа Симон Карашов. Значи го поздравуваме проектот како таков, меѓутоа начинот е погрешен. Во тоа сме апсолутно сигурни. Не е прв пат вакво нешто да се случи, стари дрвја да бидат отстранети, да се посадат нови и тоа да бидат премногу мали и така натаму и така натаму. Зеленилото е од, значи има исклучителна важност за сите нас. Мене ми е јасно дека ова е полесниот начин. Значи потешко е да се адаптира една површина врз база на веќе постоечка флора, меѓутоа кои сме ние ако го бираме полесниот начин. За екологистите се смешни и неиздржани тврдењата на експерти кои констатирале дека дрвата се стари и небезбедни за околината. Катерина Василевска предлага да престане сечата на дрва, да се ангажира стручно лице од Шумарскиот факултет кој ќе утврди кои дрва треба да се исечат, а кои да останат. Не веруваме дека треба сите дрва да се сечат и таа приказна со садење на нови дрва, еве ја гледаме тука токму на ова улица, видете ги какви се овие посадени дрва, колку сенка држат и колку бедно изгледаат во споредба со тие дрва што таму се сечат. И ако веќе садат нови дрва, само таму каде што треба, тие мора да се најмалку 6 години стари, ако не и постари, за да зафатат, нели, за да пружат се што треба. И ако логиката што ја следате, ги сечиме бидејќи се стари, предлагаме да почнат со чинарите, тие се најстарите дрва во градот. Лилјана Илиевска исто така е убедена дека сечата на дрворедот не е единственото решение за проширување на улицата. Таа вели Охрид треба да се развива, но не по секоја цена и не со сечење на дрва. Па нек ја го подпишавме договорот во Глазгов. Ние сме обврзани да се грижиме за секое дрво, а ова не е грижа. Ниту за овие дрва, ниту за онаа шума таму. Одговорност нема. Екоактивистите порачаа дека на граѓаните им се потребни информации и детали за проектот, за да се чувствуваат како дел од едно општество, а не да се неми гледачи на случувањата. Најавија дека ќе побараат средба со охридскиот градоначалник Кирил Пецаков, за да се преиспита започнатата сеча на дрворедот. Од локалната вчера информираа дека ќе бидат отстранети 49 липи и 13 костени, кои се дрва со надмината физиолошка и биолошка возраст и за кои не постоела можност за санирање, а 10 млади стебла од јавор ќе бидат пресадени на друга локација.
По завршување на градежните активности, согласно предвидениот проект, ќе биде засаден нов дрворед со соодветни садници. Секоја трета жена на возраст над 15 години ширум светот била изложена на физичко или сексуално насилство, покажуваат најновите истражувања кои ги пренесуваат Обединетите нации. Обој го светот Портокалово. Крај на насилството врз жените сега е насловена годинешната кампања на Обединетите нации за 16 дена активизам против насилството врз жените и девојчињата. Целта е мобилизација за застапување на инклузивни, сеопфатни и долгорочни стратегии, програми и ресурси за спречување и елиминирање на насилство врз жени и девојчиња во јавни и приватни простории со приоритет на маргинализирани жени и девојки. 16 дена активизам против насилството врз жените и девојчињата е меѓународна кампања што се одржува секоја година. Започнува на 25 ноември меѓународниот ден на елиминација на насилството врз жените, а трае до 10 декември денот на човековите права. Општина Охрид се приклучува кон кампањата и во овој период зградата на Општина Охрид символично ќе биде осветлена во портокалова боја со цел да се символизира посветла иднина во која нема место за насилство. Струга го решава деценискиот проблем со водоснабдувањето. Започна реконструкција на водоводната мрежа и реконструкција на пумпната станица кај изворите во Шум. Почетната инвестиција на проектот изнесува 400 000 евра обезбедени од општината, а дополнителни 200 000 евра за зафатите со кои ќе се обезбедува вода во руралните средини. Се решава деценискиот проблем со водоснабдувањето во Струшко. Започна реконструкција на водоводната мрежа и пумпната станица кај изворите во Шум. Ке се заменуваат и азбестните цевки, а ке биде поставен и систем за наводнување на обработливите површини, најави струшкиот градоначалник Рами Смерко. Со овој проект ке се реши долгогодишниот проблем на стружани, кои постојано се соочуваат со недостиг на вода. Со пренасочување на водите кои доаѓаат од резерварите од заграчани, со тоа што Струга веќе го приклучуваме посебно како град и веќе имаме нов цевовод со 8 шахти, со фи 600, така што се надеваме дека не ќе имаме проблем со водоснабдување во градот. Првата фаза од проектот предвидува реконструкција на цевководот за водоснабдување на градот, потоа реконструкција на секундарната водоводна мрежа, а во тек инсталација на нови пумпи и реконструкција на објектот на пумпната станица во село Шум. Целосно обновување на пумпната станица во Шум, која дофрлува вода, значи сите тие мотори ќе бидат нови, квалитетни, кои трошат помалу струја, а фрлаат повеќе вода. Така што и објектот целски се реновира, ќе има навистина една нова пумна станица во тој дел. Почетната инвестиција на проектот изнесува 400 000 евра, обезбедени од општината и дополнителни 200 000 евра за зафатите со кои ќе се обезбедува вода за руралните средини. Целосното обновување на пумпната станица во Шум ќе биде финансирано од Министерството за транспорт и врски. Утре во Охрид ќе се одржи регионален саем на социјалните предпријатија од југозападниот регион. Саемот ќе се одржи во Центарот за култура Григор Прличев со почеток во 11 часот. На настанот заинтересираните ќе имаат можност да погледнат презентации на социјалната мисија, предприемачките идеи и потенцијалите на 20 на социјални предпријатија од Вардарскиот регион и невладините организации кои се занимаваат со некоја економска активност. На саемот ќе бидат презентирани и огромните можности за раст на најиновативните регионални социјални предпријатија преку обезбедување финансиска, менторска и друга поддршка од различни засегнати страни. Саемот е во организација на Регионалниот центар за поддршка на социјални предпријатија во склоп на Фундацијата за поддршка на предпријатијата ЕСА Охрид и проектот поддршка на социјалните предпријатија. Турчинот Куша Даси е успешен земјоделец во Охрид. Акин Сезер веќе десетина години живее во Охрид на Бавчата во Андон Дуков сади органски садници со семиња донесени од Турција. Фотографот Куша Даси, денес земјоделец во Охрид. Пред десетина години Акин Сезер во Охрид ја најде својата животна сопатничка. Денес имаат едно дете и тука ја градат својата иднина.
се збогува со брегот на Егејското море, за да живее покрај Охридското езеро. Прво се занимавал со промоција на туризмот и сближување на двете култури, потоа отвори ресторан со турски специјалитети, но денес е успешен земјоделец. На бавчата во Андон Дуков сади органски садници со семиња донесени од Турција. Успешно произведува повеќе илјади корени на артичока, аспарагус, патлиџани, пиперки, јагоди и други врсти зеленчук и овошје. Вели не употребува пестициди, на неговата плодна бавча има исклучиво органско производство. Како што почнав одма, почнав стапка и за органско производи. И веќе сум на почнати со сертификација. Две години имаме сега пат. Треба да држам како што почнав органско. Значи, шемата кога влегуваш на органско, сами барат да купуваат она клиенти. Значи, имаме пласман овде луѓе што сакат да користат органско во Охрид, ама појке за жал скопјане. Покрај плодните пластеници, Сезар произведува и традиционална земница. Ајвар, макала, разни видови салати и туршија, кои се спои на македонската и турската традиција. Малку комбинирав со турска и македонска традиционално производи. Пример, ова година и пред една година почнавме со ајвар, со лютеница. Туршија имам направено, маджун имам направено, маджун, пекмез на турско збор, источна Македонија, појќе користат. Пекмез, друго макарон со спрам и само кај мене имат, што произведувам јас така што готвам, макало со артишока, макало со аспарагус. Овој семејен бизнес сега им обезбедува само една плата, но во иннина Сезар планира да го прошири и со сточарство, да одгледува кози и овци и да ја произведува млеко и сирење. Сака да отвори и своја продавница. Овој турчин, кој денес одлично го владае македонскиот јазик, вели човек треба да има љубов кон работата, а за возврат Бог ќе го награди. Наташа Поповиќ, директорката на најголемата и најзначајна музичко-сценска манифестација во земјава Охридско лето, ја доби титулата почесен делегат на Генералното собрание на Европската фестивалска асоцијација, што се одржа во Гелвеј, Ирска. На Генералното собрание на Европската фестивалска асоцијација, која се одржа во Гелвеј, Ирска, од 22. до 24. ноември присуствуваше културната елита од Европа, а фестивалот Охридско лето стана една од најуспешните приказни кои ги негува културните високи уметнички дострели според европските и светските стандарди. Наташа Поповиќ, директорката на најголемата и најзначајна музичко-сценска манифестација во земјава фестивалот Охридско лето, ја доби титулата почесен делегат на Генералното собрание во конкуренција од 170 делегати од европските фестивали членки на асоциацијата, а само 5 се здобија со оваа почесна функција. Во своето обраќање на 68. генерално собрание, Поповиќ пред првите луѓе на асоцијацијата, председателот Јан Бриерс, генералниот секретар Кетрин Девентер и делегатите, ја истакна богатата фестивалска традиција на Охридско лето во градот кој е духовен центар на македонската историја. Охридско лето се отвора секоја година на 12. јули и трае 40 дена се до 20. август, веќе 61 година на античкиот театар, на истото место каде што 200 години пред Исус се одржувале друг вид на фестивалски игри. Ако сакате да ја почувствувате јачината на тишината, тоа е местото каде што е сместен фестивалот Охридско лето, град со 365 цркви за секој ден поедна, град на Охридското езеро, најстаро во Европа, за нас и на јубаво. Во свој одговор, таа потенцира дека успесите на Охридско лето се заслуга на залагањата и професионалноста на тимот, но и огромната поддршка на покровителот, председателот на државата, како и Министерството за култура. Мојот тим и јас веруваме дека културата и цивилизацијското наследство припаѓа секому и никому. Токму во тој правец работиме 61 година како фестивал, 27 години како членка на ЕФА, веднаш по самостојувањето на нашата земја, и токму затоа огромна е честа и задоволството за секој постигнат успех. Таа чест не е само за тимот на Охридско лето, за мене како директор, туку многу повеќе за покровителот на фестивалот, председателот на државата и министерката за култура во нашата држава, но најмногу за граѓаните на
на мојата земја кои со вековија и денес ја покажуваат својата културна посебност како во Европа, така и во светот. Европската фестивалска асоцијација вклучува повеќе од 100 фестивали од 40 земји. Фестивалот Охридско лето од 1994 година е значаен партнер на асоцијацијата. Сите 44 жртви во трагедијата на автопатот Струма починале како резултат на задушување во пожарот кој избувнал откако автобусот удрил во банкината. Бугарските обвинители на денешната пресконференција во Софија на која ги презентираа првичните наоди од истрагата, ги отфрлија шпекулациите за тубис со нафта како причина за несреќата. Истрагата проверува дали има и осми преживеан. Сите загинати во катастрофалната автобуска несреќа во Бугарија починале како последица од задушување од пожарот, а не од повреди и травма, соопштија денеска бугарските обвинители на пресконференција во Софија. Сите загинати биле живи во моментот на избовнувањето на пожарот, покажала обдукцијата. Заменик главниот обвинител Борислав Сарафов, изложувајќи ги првичните наоди од истрагата на автотехнички и противпожарни тим експерти, рече дека засега најверојатната верзија за причината за несреќата е човечка грешка, но тоа треба да се утврди со комплетирање на експертизите. Се испитува евентуална техничка неисправност со вештачење на остатоците на автобусот, но и условите на делницата каде што се случи сообраќајката. На местото на несреќата се констатирани лоши ознаки на патиштата, лоша сигнализација и лоша организација на сообраќајката. Од според Сарафов, заштитната ограда во која удрил автобусот е опасна и придонесла за несреќата. Имало е напускане на автобуса на пътното платно, на лента за движение, удар в мантинелата. Експлозија немало. Автобусот ја напуштил коловозната лента и многу силно удрил во десната ограда на автопатот, па потоа на левата. Од стружењето од оградата и асфалтот настанал ефект на шмиргла, при што се создале многу искри од кои се запалиле течностите на автобусот, нафтата, маслата од моторот и менувачот, а се вжештиле и воздушните перничиња, што дополнително придонело да настане пожар со интензивно горење. Сарафов ги отфрли шпекулациите за туби со нафта и за терористички акт како можни причини за несреќата. Тој нагласи дека во медиумите има многу шпекулации како и наводни очевици. Очевици на настанот до овој момент на истрагата нема, дециден Сарафов. Виждам, че по медиите... Во медиумите може да се видат разни псевдоексперти, како и по 15 или 20 очевидци на настанот, а всушност очевидец нема ниту еден. Испрашани се двајца од преживеаните патници од автобусот кои биле будни во моментот на несреќата. Двајцата даваат исклучително точни и објективни информации за случувањата на трагичната ноќ. Испитани се поединечно и исказите им се совпаѓаат, поради што ги земаме за исклучително точни. Денес се испитуваат и други двајца, кои се во болница и на кои психичката состојба по преживеаниот шок им е подобрена и можат да дадат исказ. Еден од преживеаните на портпаролката на главниот обвинител на Бугарија и рекол дека од автобусот се спасиле 8 лица. Но това, което търсеха те, беше своите близки. Тој ми рече се спасивме осумина. При истрагата на местото на трагедијата се пронајдени 44 тела. Според податоците со кои располагаме во автобусот имало 52 лица, во болница има 7 преживеани, 4 мажи и 3 жени. Останува загадочно дали има и 8 преживеано лице. Истражителите ја проверуваат оваа верзија. Утре во Македонија ќе дојдат бугарски обвинители да ги земат ДНК примероците од роднини за идентификација на жртвите, пошто ќе може телата да се предадат на семејствата. Почина примариус доктор Стојан Ковачевски, основач на Заводот за нефрологија во Струга. Денеска се одржа комеморација во чест на примариус доктор Ковачевски. Во присуство на најблиските членови од семејството, колегите, пријателите, беа искажани прекрасни зборови, убави спомени од секојдневието за Ковачевски како човек и професионалец во својата дејност. Примариус доктор Стојан Ковачевски почина на 80 годишна возраст, роден во 1941 година во Струга, дипломиран на медицински факултет, специјалист по интерна медицина. Работел како лекар-специјалист, основач и директор на Заводот за нефрологија во Струга. Беше пратеник во Собранието на Република Македонија во три мандати, од 1990-та до 1994-та, од 1994-та до 1998-та година и од 1998-та година до 2002-та година. Во продолжение вестите од светот.
Повеќе од 30 мигранти загина од како чамец се превртел во Ламанш при обид да преминат од Франција во Британија, додека две лица преживеале, уште едно се води како исчезнато. Француски поморски спасувач Чарлс Девос рече дека неговиот екипаж извлекол 6 тела од водата, вклучително и бремена жена. Заедничката француско-британска операција за потрага по преживеани беше прекината доцна синоќа. Двете земји соработуваат да ја запрат миграцијата преку каналот, но исто така се обидуваат меѓусобно да не прават доволно и ова прашање често се користи од политичарите од двете страни кои ја туркаат антимиграцијската агенда. Четворица осумничени трговци со луѓе се уапсени под сомнение дека се поврзани со потонатиот брод, изјави францускиот министер за внатрешни работи. Двајца од осумничените подоцна се појавиле во суд. Откако 3 години беше заменик на Ангела Меркела, беше и поранешен градоначалник на Хамбург Олаф Шолц, сега е подготвен да ја преземе нејзината работа. 63-годишниот министер за финансии во јавноста беше познат како Шолцомат поради својата роботска технократска појава, но успеа да го остави тоа зад себе и како победник на изборите да постигне договор за формирање на нова германска влада која ќе ја сочинуваат социјалдемократите, зелените и слободните демократи. Олаф доби многу пофалби за прагматичното справување со ковид-кризата, надгледувајќи го економскиот пакет од 750 милиарди евра, што им помогна на германските бизниси и работници да ја пребродат пандемијата. Во рамки на својата партија, Шолц важи за конзервативец. Хамбург го водеше од 2011 до 2018, а во германскиот парламент беше избран за прв пат во 98-та. Заштитата на климата сочинува добар дел од коалицијскиот договор, представен денес. Партиите се согласија да се прекине со употребата на јаглен до 2030, а 80% од електричната енергија да доаѓа од обновливи извори. Новата влада планира да легализира марихуаната и да ја зголеми законската минимална плата на 12 евра на час. Владата на Словачка официјално се извини за децениската присилна стерилизација на жените ромки во земјата. Владеачката Словачка коалиција издаде сообщение во кое ги осудува прекршувањата на човековите права кои се случувале низ годините, им се извини на сите засегнати. Бројот на стерилизации не може точно да се утврди, но најмалку неколку илјади жени поминувале низ процедурата, а според владата присилните стерилизации се случиле од 1966 до 1989 со цел да се ограничи бројот на деца родени во ромско малцинство. Но според владата дури и попадот на комунизмот меѓу 1990-та и 2004-та, ромките били незаконски принудувани во клиниките за да се согласат на стерилизација од како ќе имаат деца. Организациите за човекови права и Советот на Европа со години ја повикуваат Словачка да ги препознае системските прекршувања на човековите права на ромите и да ги обештети жртвите, и треба што поскоро да се воспостави механизам за компензација. Нема простор за компромис за Тајван и САД не треба да имаат никакви илузии по тоа прашање, соопшти Министерството за одбрана на Кина, наведувајќи дека Вашингтон провоцира по неколку различни прашања. Кина вели дека прашањето за Тајван, кој го смета за своја територија, најчувствително во односите со Америка, кој е најважниот меѓународен партнер на Тајпеј и главен снабдувач на оружје. Но острите разлики меѓу Тајван беа забележливи за време на виртуелната средба меѓу кинескиот претседател Си Џинпинг и неговиот американски колега Джозеф Бајден. Тој рече дека оние кои бараат независност во Тајван и нивните сојузници во САД се играат со оган. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот информативен блок. Благодарам на вниманието. Пријатно.